Дали знаете кои се 10-те најсреќни земји во светот? Иако во секоја земја има одредени проблеми и некои мани, сепак има и такви кои покрај се може да се издвојат како најсреќни за живење. Според просекот за најдолг животен век, застапеност на домашно производство, социјална поддршка, односите на луѓето, слободата за правење извори и ниското ниво на корупција. Одредени се 10 најсреќни земји во светот. Под број 1, на прво место меѓу најсреќните земји се наоѓа Данска. И не не зачудува. Особено градовите Тиволи и Кралската градина во замокот Росенберг, каде локалните жители одат на пикник. Второ место. Втора на списокот е Норвешка, во чиишто главен град Осло, може да уживате во некои од најдобрите ресторани Хјалајали, Статалдиргарден, Фуана или Маемо. Но доколку сакате да уживате во природните убавини на Норвешка, тоа може да го направите во националниот парк Доврефлел, во истемената планина. На трето место е Швајцарија. Швајцарија е третата најсреќна земја, каде во градот Зермат може да се ужива на долгите скијачки терени. За порелаксирано доживување може да го посетите селото Апензел, во кое нема пристап за автомобили, може да планинарите, да шетате или да уживате во топла бања и алпско сирење. На четврто место е Холандија. Холандија е најубавата земја во пролет, кога сите цвекиња се расцветани. Ја посетуваат луѓе од цела Европа, за да ги видат непознатите лалиња во светот. Посетителите може да шетаат низ градовите со велосипеди и да уживаат во гледките. На пето место е Стокхолм. Стокхолм е еден од најголемите градови во Шведска, а и во Европа, каде го има првиот урбан национален парк во целиот свет. Royal National City Park. Ако сакате помирни места, тогаш читање книги во Костерхавет, Marine National Park е идеално место за релаксација. Но каде и да сте, мора да пробате фика, да направите кафе пауза и да се дружите со шведјаните. На шесто место, да се најдете во националниот парк Банф е една од најсреќните околности. Таму може да го проверите првиот ски центар во Канада, Скоки. Може да ги посетите и островите Хаида Гваи, познати како Queen Charlotte, на само 2 часа летање од Ванкувер може да откриете разни активности кои може да ги правите во Канада и да се чувствувате среќно и исполнето. На седмо место е Финска. Финска е земјата на поларната светлина, земјата на Дедо Мраз, може да спиете во игло или да го посетите на крајбрежното градче Ханко, каде е познато дека е невозможно некој да не е среќен. На осмо место, музикалната Виена е дел од уште една среќна земја, Австрија. Тука може да уживате истовремено и во современоста, но и во богатото минато и историјата со која дише оваа земја. Нешто што е сигурен потикнувач на среќата е парче, сахер, торта и кафе. На место број 9, никој кој дошол во Исланд не можел да ја одмине Сината лагуна. Ако сакате некоја поголема авантура, треба да го посетите националниот парк Шафелсјокул, за да го видите глечерот на врвот од активен вулкан, како и масивот со формиот лава и скриени водопади. И на 10-то место е Австралија. Австралија е 10-та најсреќна земја во светот, каде се наоѓа едно од 7-те светски чуда. Големиот корален гребен, кој е прогласен од УНЕСКО за светско природно наследство и е една од најголемите туристички атракции, го сочинуваат 3000 помали корални гребени, острови, атоли и лагуни. Thank you.